Ламберт Наудов на една седница на парламентот им играше симултанка, како се вика, на цела СДСМ, на цела либерална партија, сам против сите, сите ги победи на дебатата. Првиот ден, нели, после интонирањето на химната, јас ја поднесов декларацијата за независна Македонија. Ево сега од почит према тебе, Александар, затоа што сме долги години заедно. Прв пат ексклузивно ќе кажам нешто, кој играв симултанката и кој бранев потребата за независна држава од вечерта некаде од 7 сатот до утрото, сабајле во 5 сатот. Никој друг не полемизираше со останатите членови, иако бев дури и навредуван. И тогаш кажав две работи зошто е неопходна декларацијата за независната Македонија. Прво, ние ако немавме декларација за независност, нема да имавме ни референдум. Да, не може. Така беше тоа мочуриште, едно очекувавме што ќе се случува, како ќе се однесуваат останатите, една колебливост, а вие знаете, колебливост е прв чекор до неуспех. Па нешто Изетбеговиќ, Глигоров. Од донесување на декларацијата до одржување на референдумот поминаа 8 месеци. За 8 месеци, како на филмска лента, се менуваа состојбите. И второ, ние бевме сместени, искрено да ви кажам, како Македонија, на страната на непријателите на новиот бран, на новиот светски поредок, демократски, кај што се рушеше комунизмот. За нас сметаа дека ние без таа декларација ќе останеме привезок на Србија, ќе бидеме непријател на тој прогресивен дел.